Прашањето околу приемот на Косово во УНЕСКО се разбира е од важност на Република Македонија во однос на тоа како Република Македонија ќе гласа за приемот на Косово во УНЕСКО при Организацијата на Обединетите Нации. Особено е важно затоа што тука се стават или пак нема да се стават под прашање односите со соседна Република Србија. Два соседа со два различни интереса, а Македонија на крајот треба да има добрососедска политика и со едниот и со другиот. Во продолжение прилогот на колегата Христијан Баневски по однос на денешната наша тема, па ќе се вратиме во студиото да разговараме и со вас. Пред да одлучи дали ќе го подржи приемот на Косово во УНЕСКО, Македонија треба да ја има предвид поддршката за евроинтеграцијските процеси од косовската влада, порача министерот за надворешни работи на Косово Беџет Пацоли, кој при посетата во Македонија се сретна со шефот на македонската дипломатија Никола Димитров. Пацоли не одговори директно дали поддршката за влез во УНЕСКО воопшто била тема на разговор, само посочи дека во интерес на двете земји е да ја зајакнат билатералната соработка. Ние секогаш ќе дадеме поддршка на Македонија така како што Македонија го има правено, тоа продолжува да го прави и ќе го прави во иднина за нас. Ние сме две соседни земји и во нашата албанска традиција велат нема комшијата не се бира и заради тоа наша судбина е да соработуваме заеднички. Одлуката ќе се носи многу внимателно, порача министерот за надворешни Никола Димитров. Поддршката за приемот на Косово во УНЕСКО ќе зависи од интересите на Србија и Македонија, како и од интересите на малцинството во земјава засегнато од ова прашање. Македонија ова прашање го третира со исклучителна внимателност, бидејќи се работи за прашање што дели наши два соседи, кои што сакаме да бидат на иста страна. Ние нема да имаме тука клучна улога, токму поради тоа што ова прашање тагира два наши соседи. Како што предходно изјави премиерот Заев, Македонија ќе биде неутрална на следното гласање за членство на Косово во УНЕСКО, иако косовските власти годинава воопшто не аплицираа за прием, поради како што наведоа домашни прашања. Ова следуваше поострите реакции на соседна Србија кон Македонија, која го подржа приемот на Косово во УНЕСКО на минатото гласање, но за членство им недостасуваа само неколку гласови. Инаку по денешната средба, министрите за надворешни работи на Македонија и Косово порачаа дека се прават напори за заеднички владини седници, царински и даночни олеснувања, како и олеснување на граничните процедури. Да, тоа е темата за која што ќе разговараме во денешното издание, првиот дел на денешното издание на Мој термин, и долу веќе може и да се испише, поддршката за приемот на Косово во УНЕСКО ќе зависи од интересите на Србија и на Македонија. 02-60-91-924 или 02-60-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате или да ни пишувате на фан страницата Мој термин очи во очи. Им се извинувам на оние кои ни коментираа за предходната тема, но поради прекраткоста на емисијата не бев во можност да ги прочитам коментарите. Добар ден и добро дојдовте. Да, тоа заборавив уште на почетокот да ви го кажам. Доколку имаме некој на линија, веднаш одиме со вклучување. Повелете. Немаме се уште никој, темата е поприлично исто така сериозна, но во сосема друга насока за разлика од првата за која што разговаравме. И додека да вклучиме пак некој гледач, тогаш може да оставиме простор, еве кратко само да прочитаме од коментарите. Бранислав за претходната, иако не сум на темата, ќе си дадам за можност, еве. Дозвола, вели, мислам дека е потребна поголема едукација на жените како да постават во дадена ситуација. Се уште влада е кај нас балканскиот синдром, мажот е маж. Завршува Бранислав, а додека пак Гоце вели, само момент, кратко исто неговото, Огнен добар ден, ова што ќе ти го пишам не е поврзано со тема, не, ова е од друга гледачка една. Вели, почитуван Огнен, силен оној маш што нежно допира, а не тој што јако удира, за друго и да не зборвиме, иначе статистичките податоци се поразителни и загрижувачки за една мала земја како Македонија. Е, сега на темата, сега што ја имаме во мој термин, дали имаме некој на линија? Да, добро. Да, ве слушам, повелете. Па видете, во случајот сега за ова прашање, Македонија е ставена меѓу чекнати на колоната. Како прво и прво, на Србија не би било право во случај Македонија да гласа за Косово да стане членка на УНЕСКО. Во случај да го одбие Косово, мислам, во случај Македонија да биде тука неутрална или да не гласа, да гласа против или било како,
Во тој случај Косово ќе се понаша инаку према Македонија, значи ќе биде нашиот влез во НАТО ќе дојде во прашање. Видовме веќе кога беше самито, значи во Букурешто НАТО, дека и Бугарија и Словенија дури застанаја во одбрана на Грција и ние беа категорички против ние да бидеме членка на НАТО. Значи и овај пат тоа ќе се случи, значи ние сме, реков веќе меѓу чеканот и на колоната, не знам како ќе заврши ова работа. Дипломатијата е широк поим, широка работа, од двете страни имаме, у ствари од трите страни имаме добри дипломати, меѓутоа треба да се размислува кој потек се повлече, кој потек е најповолен за нас, тој треба да се повлече. Толку од мене. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас и доколку имаме некој стелен на линија, одиме со вклучување. Повелете. Добро вечер. Добро вечер. Ве поздравувам вас. Благодарам, поздрави до вас. Страшно вирлива ова тема е вирлива. Прво, сакам да образложам. Ајде. Косово и Метохија беше стара Србија, Зета и Рашка. Оттаму почнува православието и православните цркви, да ги наречам храмови, се до негде уништени, не до негде, 99% се уништени, запалени од страна на он. Таму се оди да се ништи православието. Не би сакала, немам против, ни против косоварите, против албанците, немам против никој, живее во мешана средина, живее во Босна, знам како е, но сум против да се признае Косово во УНЕСКО и да се подржи од страна на Македонија. Ние имаме економски поврзани сме со Србија и ми се чини дека треба да застанеме страната на Србија или да бидиме неутрални. Јас колку што знам истории, стари истории, баба ми е родена 1880 и која умрена е сега 6-та година, ама имам стари истории, книги на бугарски што учела, нигде не постои албанскиот народ таму во Косово. Добро, тоа не е тема на разговор и благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Ве молам, значи, да не отворате теми кои што не се ниту малку поврзани со денешната тема. Дали некој народ постоел или не постоел, вашата изјава, искрено да ви кажам моментално, која што кажувате дека не постоел албанскиот народ, е истоветна со изјавата на Зијадин Села по однос на непостоењето на македонскиот народ и се ставате буквално на исто ниво со него. Ако ве тишти кога го слушате него како зборува, исто така треба да ве тишти и кога се слушате себе си. Значи, може да зборуваме во делот на ете и на православието и на црквите, затоа што токму тие верските храмови ќе подпаднат под заштитата на УНЕСКО, доколку одлучи УНЕСКО, откако Косово би станало членка на УНЕСКО, па потоа со пријавување на одредени региони и на одредени значителни споменици да се заштитат, значи тие може да ги разговараме тие работи. Али делот со отворањето, кој народ постоел, како постоел, каде постоел и што читала бабави, тоа ве молам да си го задржите за себе си. Ние овде не сме малско гранапче за да правиме такви муабети. Дали имаме некој на линија, повелете? Ало? Ве слушам, повелете. Добро вечер, Огнјаче. Добро вечер. Поздрав до 24 вести и до вас како водител. Благодарам, поздрав и до вас од мене. Може ли тука гледач од Битола, онај редовни гледач и валидо што ти кажа, што ти кажува пред некој емисија. Може ли само кратко за претходната тема. Добро. Да кажам. Па треба да се знае кој е маж, кој е жена во семејството. Во семејството. Толку само ја да благодарам за јавувањето, исклучете го гледачот. Треба да се знае кој е маж во семејството. И ако сте вие мажот во семејството, според овој муабет,
вие го оправдувате убиството на најмалку 15 жени само затоа што се жени, затоа што се знае кој е мажот во семејството. Како не ви е срам? Ве молам да не се јавувате повеќе во емисијава. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Дали се слушаме со некого? Се слушаме. Добро вечер, повелете. Добро вечер, Бранислав од Тетово. Според мене не би требало да биде примено во Меско. Добро. Па од 2001 па назад, знаете зошто. Да, кој не уфрлаше терористи преку граница, едно, друго, се палија православните храмови ни Тетовско. Така да не би требало. Добро. Тоа е. Добро, благодарам, Бранислав. Поздрав до вас и убава вечер во Тетово. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добро вечер. Доколку се слушаме со некого. Пред да одлучи дали ќе го поддржи пријамот на Косово во УНЕСКО, Македонија треба да ја има предвид поддршката за евроинтеграцијските процеси од косовската влада, порача министерот за надворешни работи на Косово Беџет Пацоли, кој при посетата на Македонија се сретна со шефот на македонската дипломатија Никола Димитров. Пацоли не одговори директно дали поддршката за влез во УНЕСКО воопшто била тема на разговор, само посочи дека во интерес на двете земји е да зајакнат билатералните односи. Ние секогаш, цитирам, ние секогаш ќе даваме поддршка на Македонија, како што Македонија го има правено, го прави и во иднина тоа ќе го прави за нас. Ние сме соседни земји и во нашата обврска традициите велат комшијата не се бира и заради тоа наша судбина е да соработуваме заеднички, изјави Беџет Пацоли, министерот за надворешни работи на Косово. Дали имаме некој на линија, повелете? Добро вечер. Добар ден. Добар ден, нека биде. Прво ви честитам на вас, како водите на емисијата, не само овој пат, и секој пат да слушаме редовно, нормално, кога сум во можност. Посебно ме радува што на вистина не дозволувате некој да ги навреди другите, било тоа албанците или обратно Македонија. Значи, ги пресекувате во корен и свака част за тоа. Благодарам. Дали треба да биде, дали да треба да се прифати, може да подрши да се даде на Косово, јасно за. Бидејќи за секоја работа треба да поаѓа на себе. И ако нас некогаш не одговараше некој да не подржи, или како што сега не ни одговара што не поддржува Грција, значи не се чувствуваме пријатно. Нема ни Косово како прв сосед на Македонија да се чувствува пријатно, и а тука има голем број албанци кои што и дие ќе се чувствуваат неугодно, јас сум албанец, и ќе се чувствуваме сите неугодно, зашто сега практично преку Косово и нас не гледа. Мислам дека треба да ги. Така. Добро. Толку ви благодарам. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Да, се слушаме со некого, повелете? Ало? Да, добар ден, добро вечер, повелете. Ало? Ве слушам, само намалете го тонот на телевизорот и изборувајте ми во слушалка, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Значи, ова е многу, многу чувствителна тема, така да со Србија во добри односи, меѓутоа и со Косово треба да бидеме во добри односи. Сега, јас колку што гледам и слушам, Србија се надклонува веќе кон Русија. Не се заинтересирани многу за во Европска Унија, додека ние имаме интерес за влегување во Европска Унија. Так. Е, сега, нормално имаме трговски размени и со Косово и со Србија. Србија поголема држава, повеќе економски соработуваме. Меѓутоа, ги слушам, гледачите се навраќаат на многу назад. Ние не треба веќе тоа назад да го гледаме, треба многу напред да одиме и да размислуваме за напред. Е, сега, да ги прашам истите гледачи што се навраќаат кон Србија. Каде беше Србија за Македонската православна црква? Значи, секогаш има некои работи што не се расчистуваат, така да сепак мислам дека треба да се подржи и Косово. Так. Благодарам и пријател. Благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Дали имаме некој на линија друг, повелете? Добар ден. Да. Да, добар ден, ве слушам, добар повелете. Вака, се надоврзувам на предходниот гледач, пошто баш тоа мислев да го кажам, дека Србија се уште не ја признава нашата македонска црква.
па во тој контекст може би ако он, значи реципроцитет, ако они нас не ја признаат црквата, ние може да ќе се воздржиме од гласањето за Косово. Но доколку тие и натаму нас не игнорираат, па ние не треба па со сите да бидеме така воздржани, со некои треба да соработуваме. Mm-hmm. И так. Така, мислам дека треба да седнат и да разговараат. Значи, ако ние признате црквата, ние ќе се воздржиме од гласање. Доколку не ние признате, па не мора со сите да заратуваме. Треба со некого и добро да се живее. Так. Тоа е мојато мислење. Добро. Едно. Пријатно и до вас, благодарам за јавувањето. Добро, имаме коментар сега на Facebook веќе, само момент. Здраво Огнен, поздрав од Трајче Зубац. Во врска со приемот на Косово во УНЕСКО, ние не треба да бидеме неутрални, бидејќи ниту се прашуваме, ниту сме фактор кој одлучува. Ние треба да ги гледаме нашите интереси, како што и србите ги гледаат нивните интереси, и србите никогаш нема да ги загрозат нивните интереси со Грција. Заради нас, затоа сум за гласање за прием во УНЕСКО од наша страна и да си гледаме за нас, а тоа дека со србите сме поблиску е наша заблуда. Дај Боже со сите комшии да сме имале исти аршини, да сме научиле и српски, и албански, и бугарски, и грчки, само така ќе одевме напред. Поздрав до вас, Трајче, и до Кавадарци. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Хало? Да, ве слушам, повелете. Да, ово е едно многу комплексно прашање, која прва насока ќе не засега нас, македонци кои живееме во Србија, а јас сум еден од тие. Добро. Нормално е албански доживач во Македонија да придава кој значи на тоа да се призне Косово, и јудот треба да се мисли по-комплексно на опрашање. Прашање кое Србија придава многу, многу, чак и превише значење и врши огромен притисок на Македонија по ова. Притисокот што го врши дури е непримерен, затоа што новата влада која е избрана јасно од премиерот даде дека ќе биде неутрална, што е исправно. Али од која причина Србија е прошлата влада која го признала Косово, треба да се преиспита. Значи им дава едноставно поддршка на прошлата влада на ВМРО. Ово питање, по мене, Македонија мора да го реши со референдум. Mm-hmm. Затоа што е суштистено питање, не е едноставно какви односи ќе имаме со Србија, а какви со Косово. Народ нека се изясни и влада со тоа ќе се издистанцира дека тоа е одлука на народот. Само така може да се донесе исправна одлука. Све остало ќе биде одлука под притисок, да од западни центри, на моќ да Србија, да од Косово и таква одлука под притисок не треба да се донесе. Едино исправно решение е собрание да распише референдум и народу каже дали за признавање на Косово и не. Како мислите дали го признаваме Косово? Воидина многу прашања ќе се ломат преко ова прашање на признавање на Косово. Ама господине, ние Косово го имаме признато како држава? Дали говорам за признавање за прием на Косово УНЕСКО, за прием на Косово во Интерпол, значи за идните стапки кои више се пред нас. Mm-hmm. Добро. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добро вечер. Дали се слушаме со некого? Одлуката ќе се носи многу внимателно, порача министерот за надворешни работи на Република Македонија, Никола Димитров. Поддршката за приемот на Косово во УНЕСКО ќе зависи и од интересите на Србија и на Македонија, како и од интересите на малцинството во земјава засегнато од ова прашање. Македонија ова прашање го третира со исклучителна внимателност, бидејќи се работи за прашање кое дели два наши соседа, кои што сакаме да бидат на иста страна. Ние тука нема да имаме клучна улога токму поради тоа што ова прашање тагира два наши соседи. Затворен цитат, вели Никола Димитров, министер за надворешни работи на Македонија. Како што предходно изјави премиерот на Република Македонија Зоран Заев, Македонија ќе биде неутрална на следното гласање за членство на Косово во УНЕСКО. Иако косовските власти годинава воопшто не аплицираа за прием, поради како што наведоа домашни прашања. Ова следуваше по острите реакции на соседна Србија кон Македонија, која го поддржа приемот на Косово во УНЕСКО на минатото гласање, но за членство им недостасуваа само неколку гласа. Инаку, по денешната средба, министрите за надворешни работи на Македонија и на Косово порачаа дека се прават напори за заеднички владини седници, царински и даношни олеснувања, како и олеснување на граничните процедури. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете!
за кратко е многу. Ајде. Значи, откако сме ние самостојна држава Македонија, уште од почетокот некако сме доведувани во некоја, така да кажам, примитивно сендвич состојба. А сега сум, значи, со полна со полна љубов према новата влада и толку силно верувам во нив да за се нешто со оној благодет што им го има дадено Господ на чело со господинот Заев, длабоко сум убеден дека сите надворешни проблеми ќе ги решат многу позитивно. Уште за на крај, ве молам, никакви компарации и споредби немам намера да правам. Ако некогаш јас сум се декларирал при распадот на поранешна Југославија дека со отворено срце би сакал да бидам под Србија, него под Албанија, се менуваат нештата. Али за на крај, вие во една прилика во ваша емисија добро спомнавте. Не смееме ние веќе да доживуваме искази од лидери на одредени партии за нашата ни златна Македонија, за македонците. Вака за. Значи, веќе во нашата златна Македонија, македонци, албанци, срби, роми и сите што сме, ние треба, како што вели господинот Заев, да сме си со љубов исполнети и само така ќе победиме. И уште ова за на крај ве молам. Само ова ќе го спомнам. Да, сега ќе ве поздравам. Значи, на сето ова редно е Албанија да не признае, за да сите заедно знаеме дека со сите албанци насекаде може да си живееме со Господ напред. Да сте здрав и жив, ве гледам како сте личен, пријатно. Пријатно и до вас, благодарам ете за комплиментот, ви посакувам убава вечер, секој со својот бок. Огнен на Фейсбук ни пишува, вели, поддржувам прием на Косово во УНЕСКО, бидејќи сме го признале како држава и нема причина зошто сега не би го поддржале. Добро, следен на линија повелет. Добар ден, добро вечер. Добар ден. Дали имаме некој следен на линија? Зборуваме во денешното издание за тема која што е насловена како поддршката за приемот на Косово во УНЕСКО ќе зависи од интересите на Србија и на Македонија и дополнително на малцинството во земјава засегнато од ова прашање. Денеска има средба, министрите за надворешни работи на двете соседни држави, всушност Косово и Македонија, Беџет Пацоли и Никола Димитров, при што всушност и колегата Христијан Баневски во својот извештај зборуваше токму за темата за која ние и разговараме. Дали имаме некој на линија? Алло. Да, ве слушам. Добро вечер. Добро вечер. Добро Како сте? Па еве, не успевам да ве добијам никако, може би, три или, да не кажам, години, меѓу тоа, навистина, долго време. Толку многу долго? Да, да, да. Исклучете тајмер, режија, повелете, зборувајте. Прашање, има повеќе работи кои сакав да ги продискутирам, меѓу тоа ќе го оставам тоа, може би, ве барам на телефон и така. Да кажам за прашањето, сега, макар да ова баш не да не ми интересира, меѓутоа и домашната, мислам, политика ме интересира во моментот, но ми се чини дека постојано сме во некоја пресија, во некој сендвич, било ние, било другите држави кои сме помали и сме ставени под свршен чин, пресвршен чин. Мислам дека најдобро ќе биде да бидеме во оваа ситуација неутрални, за да не се скараме ни со едните, ни со другите, па нека превагне оние кои што ќе гласат за или против и така. Макар да не сум, значи, не сум, сум за една соработка, за добрососедство и политика која нема да наштети никому. Се на јубаво и до следната прилика до слушање. Благодарам многу, поздрав до вас и се надевам дека многу наскоро повторно ќе се слушнеме
Затоа и го исклучивме таймерот за да имате простор да зборувате. Ви благодарам што го испочитувавте и покрај тоа што имавте исклучен таймер, што зборувавте многу кратко да дадете простор и на другите гледачи. Тони на Фейсбук ни пишува, вели Македонија е само еден многу мал дел од мозаикот наречен меѓународен фактор. Ние сакале или не, македонската дипломатија ќе гласа за прием на Косово во сите меѓународни организации. Поздрав за тебе и екипата. Благодарам, Тони, поздрав и до вас. Ботка пак ни пишува, вели... Се кае Србија што не призна со уставното име. Се натегаат за се и се што. Не ни ја признаваат црквата. Може ли да не остават да Министерството си ја заврши работата како што рече министерот Димитров? Поздрав, Огнен од Радовиш. Благодарам, Ботка, поздрав и до вас до Радовиш. А понатаму пак Јована Нивели. Само ние знаеме да измешаме светско културно наследство со политика, религија, економија, глупави заговори и слично. Сме го признале Косово како самостојна држава, ама ке тактизираме дали да гласаме за членство на истата во УНЕСКО. Патетично, жално и истовремено дегутантно. Поздрав, Огнен. Благодарам, Јована, поздрав и до вас и убава вечер. Дали имаме некој на линија? Добро вечер. Алло. Да, ве слушам, повелете. Добро вечер. Редовен слушател, прв пат се јавам. Мило ми е, повелете, поздрав до вас. Едно моје видување за... Ајде, повелете. Темата. Вака, убаво изиграно од 20-та министри на Косово и на Македонија, од една причина што после излагањето на Америка и Израел од Днеско, мислам дека и Косово се повлече од таа причина, и нивото лобирање беше многу слабо. Ако у Косово лобира и има желба да влезе во УНЕСКО, верувам дека Македонија ќе ја поддржи и треба да ја поддржи. Од причина, секој има право на своја држава и на влез во сите институции. Како ние што сакаме да влеземе сегде, и во НАТО, и во ЕУ, така и другите држави, верувам, с комшиите. Так. А Србија? Србија со ова си прави само дневно политички поени, демек нешто прави во меѓународна политика, со непризнавање на Косово во УНЕСКО, и се заканува на послаби земји, ко нас, пример. И ние не треба да подлегнеме на такви некои дневно политички игри и треба да си имаме свој став. Тоа сакав само да кажам. Фала многу. Поздрав, пријатно. Ви благодарам многу за јавувањето и ви посакувам пријатна вечер. Поздрав и до вас. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Да, добро вечер. Добро вечер. После толку време да ве добијам. Мило ми е, повелете. Мислам да се сеќавате, кој реков, се надевам дека у ваа влада ќе станете едно младо министерче, ама ете не си слови. Не сум за таму јас се уште. Со вас чекаме да дојде 16 часова, па да се јавиме. Не можам да ве оставам се уште, затоа не сум заминат никаде од телевизија. Повелете, ајде. Кога некој која прати ова за УНЕСКО, за Косово, УНЕСКО, ја не сум против никога, значи не сум националиста, не сум партиски, партиски сум определена. Добро. Али сакам да останеме и добри соседи со Србија, затоа што сум живеела таму до скоро 30 години. Добро. Не треба сега да ги делиме народите. Верујте дека ја имам и албанци, и срби, и сите пријатели. Ипак тоа треба владата да седне, добро да размисли, а не ни обичниот народ, сега ќе се делиме, ќе пукаме еден на друг, а тоа не чини. Ја мислам дека требаме едните и другите да бидеме добри пријатели. Так. Не, фала, Огнен, што среќа, много добро е водите емисијата, продолжите така. Многу ви благодарам. Молим, пријатно. Посакувам убава вечер кај вас и се слушаме во следна можност. Дали имаме некој друг на линија, поверете? Добро вечер. Добро вечер, ве слушам. Ќуро од Крива Паланка, поздрав. Поздрав до вас, повелете. Видите ли, јас сум комунист, про-југословенски ориентиран. Добро. Да. Ние штом не сме членка на ЕУ, од нас да не бара дали да примаме, дали решаваме или не. Но сме членка на Организација на Обединетите нации и како таква треба да дадеме мислење за УНЕСКО. Јас мислам дека треба да бидеме ние неутрални, да, затоа што Косово не треба да биде посебна држава, тоа е Србија. Ама Косово е веќе посебна држава, господине. Па држава, ама ете, тие работи ќе ги работи, Запад не си убави работи. Зошто Америка не даде да се отцепа тие држави што до сега 7-8 сакаа да...
бидат самостојни, меѓутоа лидерите на водење на самостојната политика беа убивани. Добро. Дали сметате дека Македонија, не треба да го поддржи Косово за членка на УНЕСКО? Не треба да се прават нови држави на Балканот и било каде. Господине, тоа прашање е затворено. Вие живеете пред моминатиот век. Значи, ве прашувам, дали сметате дека Косово треба да биде поддржано од Македонија за членка во УНЕСКО? Мислам дека не треба, треба да биде неутрално. Благодарам за увањето, поздрав до вас и посакувам пријатна вечер. Толку е едноставно прашањето. Тоа дали требало посебни држави, не требало посебни прдржави, прашањето со Косово, Република Косово, е затворено. Тоа да си оставиме таму Србија, ако си има одредени прашања, во однос, дури и на државно ниво, кај нас во Република Македонија, тоа прашање е затворено. Ние денес имаме генерации на млади луѓе во оваа држава кои не се полнолетни, кои не знаат дека Косово било некогаш дел од некоја држава, туку едноставно знаат дека станува збор за несамостојна Република Косово. Никола на Фейсбук вели, не се сомневам во министерот Димитров, добар политичар, соодветен речник, смиреност и така натаму, поздрав Огнен до тебе и до сите во 24 вести, благодарам многу Никола, поздрав и до вас од нас. Само момент. Фатлинд пак вели, се знае дека треба да гласаме за приемот на Косово во УНЕСКО, бидејќи Косово ни е прв сосед, а не Србија. Добро, и Србија ни е прв сосед, господине Фатлинд. Србија не ни познава ни црква ни ништо, затоа сум за да гласаме. Поздрав од Струга за вас и посакувам све најубаво вас и екипата Огнен. Благодарам, Фатлинд. И јас вам ви посакувам пријатна вечер во Струга. Поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добро вечер. Добро вечер. Видите, моето мислење дека стварно Македонија треба да биде неутрална, бидејќи во Македонија живеат и Срби. Не живеат само малцинство како што е напомена нашиот министер за надворешни работи. Так. Спрема ситуацијата во која се наоѓа Македонија, најубаво да се биде неутрална, за да може да има добри односи со сите соседи. А понатаму како ќе даде времето, ќе покаже што и како треба да се одвијат работите. Во овој момент Македонија се наоѓа во таква состојба што стварно треба многу длабоко да се размисли и за надворешно и внатрешно во каква состојба се наоѓа. Прво треба Македонија да си ги реши своите внатрешни прашања, кое што новата влада треба стварно сериозно да ги разгледа, а не кампански да ги одлучува за одредени прашања преку ноќ, без да размисли за последиците што може да дојдат понатаму. Затоа сметам дека треба сериозно ова прашање да се разгледа, како Косово ние сме признали како република, но ова за учество во УНЕСКО треба се размисли, дека имаме ние не само еден сосед, туку имаме и друг сосед, со кој имаме доста меѓу трговски односи и наши меѓу односи што се од други, од други аспекти. Так. Моето мислење е дека треба стварно многу да се да размисли ова сериозна владава како работи и што работи, зашто незиното однесување се рефлектира не само за надворешните фактори и да се направи нешто односи за надвор, за да бидеме све како што ќе ни кажат надворешните фактори, туку треба да се размисла внатре што мисли народот, да се размисла за народот, за за перспектива на народот во иднина. Така да ова стварно мое мислење е такво да се мисли за народот. Например, не, владава не размислува за пензионерите. За никој случај за пензионерите не размислува. Добро, благодарам за јавувањето. Поздрав до вас, господјо. Не знам како стигнавте, сериозно не ми е јасно. Се супер си зборувавте и како стигнавте од Косово, УНЕСКО и Македонија и Србија до пензионерите, ама на вистина не ми е јасно. Мислам, ќе треба да преслушам уште еднаш јавувањето ваше, за да можам да сватам како успеавте да го поврзете, ако ништо друго, и да ве седам дури на крајот. Клара на Фейсбук пишува, вели, во 21-иот век да се занимаваме со национализам е многу банално. Секако треба да се поддржи, та нели живееме во демократија и секој си има право на своја држава и се што следува со таа државност. Поздрав. Поздрав и до вас, Клара. Дали имаме некој на линија, повелете? Ало? Да, ве слушам, повелете. Ало, добро вечер. Добро вечер. Ами, мислам дека многу компликовано, да направихме дека одговор е компликован. Одговор е многу едноставен. Добро. Ние имаме така наречена еквидистанца, то значи ги поштоваме и Косово, и поштоваме и Србија. Но, имаме уште една мала дотавка,
како ќе ни кажи големиот брат преку море. Mm-hmm. Тоа е званично, незванично, како сакаме, ќе си го слушаме и ќе си продолжиме. Фала, пријатно. Благодарам за јавувањето. Пријатно и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Повелете? Добро вечер. Добро вечер, повелете. Па се сложам ние со претходниот гледач, mm-hmm. ама едно треба да разјасниме. Косово на кого е држава? Молам? На кој народ? Косово на кој народ е држава? На тој што живее на територијата на Косово. Кој е тој? На народите кои што живеат, а Македонија на кого е држава? Албанците, на македонците. Не, не, на македонците? Да. А на албанците, ромите, бошњаците, турците, србите, власите? Да, бе, да, ама први на македонците. А Косово на кого е држава? Господине, територијалната определеност на една држава е припадност и собственост на народот кој што живее во таа држава. Под народ и граѓани се подразбираат сите граѓани и народности кои што живеат во државата. Овој муабет е многу националистички од ваша страна. Не е националистички. Не, е националистички. Косово, Косово, Косово е држава на албанците. Mm-hmm. Не е на албанците, туку е на косоварите, затоа што таму живеат... На косоварите албанците се тие. Mm? Тие се албанци. Mm-hmm. Значи, албанците имат две држави моментално. Mm-hmm. Македонија треба да се дистанцират и воопшто да не гласа за прием на УНЕСКО. Mm-hmm. А да разјасниме на друга работа. Mm-hmm. Србија не дека не ни е признава црквата, mm-hmm. него црквата е признаена под Охридска архиепископија. Добро. И само како таква може да биде примена. Никој не може, ни Србија, ни Бугарија, ни Грција, ни... Кој сака да е, да е признат како Македонска православна црква? То треба да е, да е при... Патриаршија, главната треба да е признат. А не, таа е признаена како Охридска архиепископија. Но тоа не е тема на емисијава. Знам дека не е тема, ама... А зошто зборувате тогаш кога знаете? Па за да ми објаснам на некој како вас вака што веле дека Охридска, Србите не признаваат црквата. Јас, господине, не зборувам за црквата во оваа емисија, гледачите зборуваат. Како вас. Вратете ја цела емисија назад, значи целата оваа емисија назад вратете ја од оваа тема, и кога ќе најдете дека јас, Огнен Јанески, водителот и уредник на оваа емисија, зборува за непризнавањето на црквата од страна на Србија во Македонија, порзано со оваа тема, тогаш дојдете и ќе ви се извинам јавно кога ќе го најдете тоа. А во спротивно, немојте ве молам, прво, со националистички изјави да се јавувате во емисијава, а второ, да ја злоупотребувате и да зборувате за нешто што вам ви е тоа само. Дејан на Фейсбук вели... Здраво, Огнен, јас се приклучувам кон тезата дека во овој случај околу поддршката на Косово за влез во УНЕСКО не е наша индивидуална одлука како држава, треба да ги следиме инструкциите на поднаводници големиот брат. Балканот е многу сложен, а големиот брат троши многу пари и ресурси да одржи стабилност, така да нема да се дозволат непромислени одлуки кои би довеле до регионални компликации и нестабилност во регионот, завршува Дејан. Само момент, Горан пак вели, Огнен, Косово е дел од Србија, како и Каталонија што е дел од Шпанија, дали е ова исто? Ај одговори ми. Не, не е исто, затоа што Каталонија се уште не е независна република, господине Горан, а Косово е веќе со години независна република. Понатаму, и тоа го има државниот врв, значи Македонија на ниво на држава, како република го има признато Косово. Значи не е тоа ни дали е моје или ваше мислење, туку ние оние што сме ги избрали да го водат, да ја водат оваа држава, го признале Косово како република и тука завршува цела приказна околу тоа и веќе нема да коментирам ниту ќе читам коментари поврзани со ова. Само момент. Кирил на Фейсбук ни пишува кај облачето, кај е облачето со надпис зборувајте на темата, поздрав Кирил Петров. Кирил, значи сега на паузата помеѓу двата дела на мој термин, вратете ме во крупниот кадар режија, што тука ме бркате. Благодарам, Тони. Значи овде има сега, подсети ме, Саше, само да испечатам, ливче едно, зборувајте на темата. Е, овде ке го залепиме, ке најдам селотейп. Благодарам за подсетувањето. Следен на линија, повелете. Здраве, слушам, повелете. Поздрав до емисијата. Благодарам, поздрав и до вас. Многу тешка тема имаш вечер. Знам. Епа, затоа не треба да ни даваш такви теми, затоа што видиш како се караат едни измеѓу други.
А никој не е крив, него крив е големиот брат од преку океан, кој диригира со целиот свет, диктаторот. Така да, све знаеме, али кога не сме мочни, ќе се чутиме и ќе трпиме. Да сме мочни и ние ќе управуваме со некого. Лесно ли ни е на нас Грчка што не малтретира, што не ни го признава името? Не ни е лесно. Така да Македонија малце избрза со Косово, али не е битно, тоа е завршена ствар. Так. По смрт нема болест. Болеста не се враќа после смртта, него смртта е замината. Се извинувам. Така е одземен Пирин, така е одземен Егеј, така е одземено Косово. Значи, како си сака, така си прават големите сили. И зато ние не треба да се караме и да се занимаваме со оно што, не, што ние не можеме да го решиме. Ние и да сакаме нешто да направиме, не можеме. Ние се знае, сме биле до вчера едно Југославија, се сме расцепани. И са ние не можеме да онадиме, да се вратиме, да бидеме Југославија, више тоа никош нема да биде, така или не. Така треба да сватиме за многу работи и не треба да се расправаме. Поздрав до сите гледачи и нека сите знаеме што е Србија, што е Македонија, што е Косово и немочни сме. Кога не си мочен, глава со дзид не се бута. Поздрав до емисијата и пријатни се најубаво. Благодарам, поздрав и до вас, и вам се убаво. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Алло? Да, повелете. Алло? Да поздравам одлуката на влада да останеме неутрални по прашање на прием на Косово во УНЕСКО, ал морам да те исправам во една работа. Косово се уште не е членка на Обединети нации и со тоа нема статус на самостојна држава. На снага е уште резолуција 1244 од Обединети нации. Да, но за Република Македонија е самостојна република, така што... Македонија е под привремената референца фирм, а господине, Косово не е членка. Косово за Република Македонија е призната самостојна држава. Добро, призната е и од многу други држави, ал не е призната и не е членка од Објединети нации. Тоа е разлика суштинска. И ја знам дека е суштинска разлика, но ако се руководиме според Организацијата на Објединетите нации до толку вака централно, значи да се руководиме, ние ќе треба во секое вакво зборување заедно со вас, да зборуваме за ПЈРМ, а не за Македонија. Значи, затоа зборуваме на ниво на билатерални односи. Тоа е друг однос со Грчка, али нема да го прогласуваш Косово за република? Господине, Македонија, Република Македонија го има признато Косово за независна република, самостојна. Не знам што ве тука не ви е јасно. Али, повеќе земји не го признале Косово. Господине, вие сте во Македонија, се јавувате во телевизија која што е на македонски. Вие зборувате на македонски, ние зборуваме за тема која што се однесува на билатералните односи меѓу Македонија и Косово. Во таквиот случај зборуваме за тоа дека за Македонија Косово е независна држава. То може за некоја влада порано, ал не за светот. За светот уште има многу држави што не го признава. Ама господине, ние не зборуваме за светот. Ти можеш Каталонија да ја признаеш да е самостојна држава ако не е членка на Обединети нации. Немој да имешаш работите, младци, некој работи треба да мало да и сопреш. Добро, да господине, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас, пријатна вечер. Со човек кој што не сака да разбере, нема да се разбере човек. Дали се слушаме со некој друг, повелете? Мало. Да, ве слушам, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Огренче, поздрав до тебе од Прилеп, целуваме. Поздрав до Прилеп, повелете. За ова темата, ќе се одлучи овие, што се, мислам, политичариве, иначе ние не можеме ништо сториме, ние можеме да поддржиме откако ќе стапа тие на функција, иначе не можам ништо да дам коментари. Иначе јас те поздравувам како моје Прилепчанче и те обожавам многу. Благодарам многу. И поздрав се најво. Поздрав и од мене до вас и ви благодарам за јавувањето. Тоа беше последниот гледач. Режија? Саше? Да, добро. И цело време сте гласни режија, сега на крајот ви текна тивки да бидете. Само за оние кои што се запнати околу делот на тоа дали е Косово самостојна или не е самостојна држава или независна или слично, македонскиот министер за надворешни работи тогаш во 2008-та на 9 октомври, тоа е овој месец пред 9 години, тогашниот министер за надворешни работи Антонио Милошовски смета дека овој чекор ќе има, цитирам од тогаш вест,
ќе има позитивен ефект во однос на регионалниот развој на настаните. Тој потенцираше дека чекорот не е насочен против трета држава и очекува дека тој ќе биде разбран од страна на официјален Белград. Ова беше заеднички чекор на Скопје и Подгорица. Пред полној, на 9 октомври 2008-та, македонската влада ја призна независноста на Косово, координирано со владата на Црнагора. Одлуката следуваше по усвоената собраниска резолуција со која се бараше признавањето на соседот. Пријатно.